во следната емисија на Имат Немат ке гледате. Плавуша немој да погинит од мозочен удар. И оние пијаницини збркај ги од онамон надвор, комшуве се онакви. Разбра? Кај нас све имат и да немат, мој да имат снемано. Смејата и забавата е загарантирана. Пошо кај нас немој да немат, мој да имат снемано. Емисија имат немат.